Дечки, здраво. Имам неколку ексклузивни вести за вас што морам да ви ги соопштам. Број еден, научниците конечно докажаа дека земјата е рамна. Еве го доказот. Број два, русите успешно клонираа диносаурус. Еве го, природна големина, го гледате до мене. Број три. Чекај, каква број три? Сериозно мислиш дека некој ќе ти верува на овие зборови? Абе, луѓето денес на песни веруваат, бе, слушај. Еј, дали знаевте за мене? Колку пари правам преку YouTube, еве глеј ме. Убаво пеам и не пеам на плейбек. Ќе ме бомбардираат, Mayday, Mayday, Del Rey. Ми се пофали, ми спремала поклони, пред него се поклонив и Дедо Мраз постои. Остај ги, шо јадат трици по две порции. Вчера бев со една и ми рече втор си ми. Бев со мојот ванземаљац у кафана. Еднорогот го паркирав тука пред зграда. Мада не го гледаш, али таму е жими све. Пи по една ракија, за да секад живи сме. А тебе со песнава ќе ти веруваат. 100% ќе веруваат, но. Дечки, сега сме сериозни. Евроатлантскиот совет на Македонија има еден супер интересен и креативен проект за кој ни треба вашата помош. Вака на кратко, ако имате од 16 до 30 години и сте креативни, одвојте од 10 до 30 секунди кај што ќе ни испратите видео или аудио запис во кој што ќе играте, пеете, глумите, што и да би не асоцирало на лажни вести. Апсолутно. Уште сме сериозни. Значи, целта на целиов овој проект е на креативен начин да ни ги потенцирате заканите од ширење на лажни вести, пропаганди и дезинформации. И, да не заборавам, имаме за трите најдобри видеа три награди од 300, 200 и 100 долари. Сериозни сме. Пари, човече. Значи, тоа е тоа. Снимате и објавувате на социјалните мрежи, било кој, YouTube, Instagram, Facebook, што и да ви текне, со следниве хаштази, најдоцна до 30 ноември и Ако не ни веруваат уште. Не, ако не ни веруваат, слободно идете на оваа веб страна и таму ги пишува сите информации за учество во играта. Дечки, помогнете ни со музика и со забава да ги победиме лажните вести. Ајде. Добри сме? Да, бе. И од прва. Ама ја ти реков, текстот синоќа го учев, ја на памет го знам цел овој текст. Фартали, фартали, браво. Па ние сработиме. Браво, бе.